Вкупно 4800 картички за зелена нафта со вкупна вредност од 19 милиони и 300 илјади денари или 315 илјади евра за земјоделците во општините Струмица, Ново Село, Босилово и Василево. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство најави дека струмичките земјоделци од утре ќе можат да ги подигнат картичките за користење на зелената нафта. Картичките се со трајност до крајот на април следната година. Земјоделците ќе можат да ги подигнат картичките за зелена нафта лично со валидна лична карта овде во просториите на Подрачното министерство за земјоделство. Околу 50 илјади земјоделски стопанства ќе добијат 250 милиони денари или околу 4 милиони евра за субвенционирана нафта за земјоделска механизација на ниво на држава. Со субвенционираната нафта треба да се олеснат условите за работа на домашните земјоделци и да се поттикне домашното земјоделско производство.